Kako ste i dobro dojdovte u novo video i danas ka igrame... Prozumjot! Ja sega igram. Sega ja se igram, a prethodnoto polovreme, u prethodnoto video Luka igraš. A gdje kao vistinski da igram? Gdje? Kao vistina da je. Kao vistinski da se igraš. Što sam sreći? Ha, kao? Kolo naprij? Kaži ovaj, Ronaldo go naprij? A? Zamisli. Мисля, некой да те праша да ли Роналдо гол. Те пробвам гол. Девет пар гога игра, най-сум. А кот са ай пробвай. Ай, за какво? Уф. Окей. Ну, наве, де игры? Мислям дека има таму некој. Зошто некој не е напред? Дебре, ова на гол некој сакаш да застане, а тебе гол ти дале? А? Мора да их ове на матч с РУТД. Наредно против кој играме? Против Ливерпул? Ма нема да снимаме. Добро, ќе снимаме, но не мога да видо. Ливерпул или Сити? А? Леона, зашо? Како зелено се појава над играчите? Па шо стискаш ти? Второе на год. Или пасни на X. Не можешь на круг. Не прошу, я зашу. Прошу, я думаю, рума зашу. Пасни. Добро, я дриваюсь, я ако сакаш. Трашно. Но како се появило зелено над играчите, бе? Шо стискаш? Е. Е, шо? Е, пак зелено на еден се... Pojavi. Šo stiskaš? Ne znaš šo. Nemam pojavi. Zašto ne zboriš? Ne znam. Gdje Ronaldo gol tom načinu da je na Roma? Nikad nema gol, ne. Tijeli sve... Gdje ovo traje... 3 minuta. Иначе на снимање во личи по-добро отколку шо е на компјутеров. Добро, не личи много по-добро. Да, окей. Ивана, како зеленот се појавува на Руна? Не знам! Поима нем! Ураш! Окей, руби се, а? Или пасне што сакаш? Така, најсилно рогам! Оууу! Па! Не знам тоа... Оу, леле, шо ма... Оууу, фау! Фау! Ама шо преш зеленот се појавува? Ама шо стиск? Ај, рогне се, со Рамос. Рогнија, зашо ако ти ја земат, нема да биде баш. Супер. Са не ја рогај. Добро што се. Абе, земи ја... Ај, Маркинјос. Јована, кај... Ме, кај отиде у аут со Маркинјос? А кај отиде ти у аут со Маркинјос? Ало, ало! Сам црвен, дай му... Е, не шутири се от тука, те молам. Пасни, ако лека.
А икс? А чуть не от тука, бе? Е, ай бе. Я да, в гол ти два гола ке примеш. Дали можем на продолжението си, бе? Да, вероятно. Да, можем. Ууу, Донарума да не беше тука. Дали той беше гей, е? Не беше Меси. Семя се, не му ял да изкочи со Маркиньос. Со Маркиньос е пак капитен. Не му сон дико ял да изкочуваш. Ай, рога я се. О, Меси! А. А по-висок ти са Меси, не е фер. Да, не е фер, шо е Меси низок. Шо направи бе ова? Ама не идем, барем не, барем на... Ай, ай, на пенали да идем с вами. Ай, ай, гол, гол! Абе, айде! Шо абе, айде? Абе, айде, гол! Абе, айде, не, ова е добро, Мбапе. Е, па шо направи, бе? Не сте. Роналдо е висок, затоа дава толку голови со лова. А не Меси, мал. Шо бе, ајде бе? Те слушам шо викаш. Ова запујњач му е на джойстикот. Сврн? Не, тоа е за да... Вака автоматска поврза, но тоа е за да се поврза со кабел. Добра, ајде више. Икс. Ксару. Иро. Дали оп? Окей. Не мисля да не е опасно. О! Фал. А, игри. На место дай ма, горе. Готови горе ше. Ай, ми. Той? Да. Е. Абе, гледа. Гледа стварно колко е по-високо. Само се паснуваат овие. Па шо бе? А... Паз, а бе... Оки не звониш еден другар. Ај! Ај, игрива. Ама може би на продолжетот си одно? Роналдо искача? Дали шо мисля? Кавани влезе вместо Роналдо. Леле, супер! Ама як е Кавани, шо мислиш ти дека е Кавани? Не знае да... Да! Да е удри топка за... Да! Мислиш, не знаеш шо е топка? Мхм. И сега шо... Еве го Кавани, сега гледаш голки да даше. По-добро, Роналдо е Кавани. Аха. Кога Кавани игра во Манчестър Юнайтед? Денес. 3 минути на допна да. Ај, ле, дај, ле, емоце. Не, не, не ти да. Ама на докната, гледи ти, играше почти заради на докната. Па и ти играш. 2 минути, ама ја играв 1 минута на докната ти, 2 и са, ја уш едно е... Лека остана се, уш едно за докна. Па гледа, ама 2 минути! Е, не е пружетот. Рашва. Ей, то! Е, нешто, чекай. За... Тоа за ово видео, ја се надам, не поживавте, ние се гледаме на редното видео. Чао! До ближе, чао!